Вести на Слободна ТВ. Економско-енергетскиот совет на владата синоќа ја одлучи да почне постапка за издавање лиценца за производство на топлинска енергија од регулиран пазар согласно членот 6 од Законот за енергетика на ЕСМ, соопшти синоќа премиерот Димитар Ковачевски. На воредната пресконференција на владата Ковачевски потенцираше дека парно со Скопје не ќе има, како и дека грејната сезона ќе почне на 15 октомври. Според него во однос на електричната енергија и малите потрошувачи ќе добијат сигурна, стабилна и континуирана испорака на електрична енергија. Сигурен сум дека имаме владино мнозинство, изјави премиерот Димитар Ковачевски. Тој истакна дека не може да ги коментира внатрешните работи во ДУИ. Во однос пак на именувањето на директорите што ги прави градот Скопје, Ковачевски нема, како што напомена, никакво учество. Сигурен сум дека имаме владино мнозинство, не можам да коментирам внатрепартиски случувања во ДУИ, а во однос на именувањето што ги прави градот Скопје, јас немам никакво учество, изјави премиерот. Албанскиот премиер Еди Рама изјави дека руските граѓани кои бегаат од мобилизација се добродојдени во Албанија. Русите кои ја напуштаат земјата затоа што не сакаат да војуваат се добродојдени во нашата земја, изјави Рама. Тој го повтори ставот на Албанија дека стои на страната на Украина и дека не го признава референдумот организиран од Русија во некои незини области. Рама деновиве во обраќањето на Генералното собрание на Обединетите нации го кажа овој став, додавајќи дека во некои делови на окупираната територија на Украина под закана со оружје се одржува референдум фарса. Тој посочи дека неговата земја ги осудува овие фабрикувани действија во Москва и дека неговата држава не признава ниту една од овие незаконитости. Времето денеска променливо облачно, попладне се очекува краткотраен пораен дожд и услови за појава на грмежи. Температурата ќе се движи од 22 до 29 степени. Во Скопје сончево, со умерена променлива облачност и температура до 23 степен. Ги гледавте на новите вести на Слободна ТВ.